Чест и задоволство ми е што денеска ги потпишуваме шесте од вкупно 50 договори кои ги исполнија условите за добивање на средства преку мерката Млад земјоделец. Овие луѓе добиваат неповратни 10.000 евра за реализација на предложените инвестиции. Сите 50 одобрени апликации побаруваат околу 28 милиони денари за реализација на идеите за сопствен бизнис. Средствата се неповратен грант, а со овие пари апликантите ќе набават тресачки за вишни, земјоделска механизација, берачки за лешници, опрема за млекарство, винарство, пчеларство, инвестиции во сточарството и производство на сточна храна, а има и инвестиции кои се наменети за постбербени активности. Како млад човек искрено се радувам што многумина од вас препознаа шанса како со неповратни 10.000 евра да создадат свој бизнис и да креираат фирми кои ќе произведуваат производи со поголема додадена вредност. Исклучително сум горд што од 50 апликации, дури 22 се одобрени за жени носители на земјоделско стопанство, а 28 се мажи. Тоа се млади луѓе кои се регистрирани како индивидуални земјоделци, согласно Законот за вршење на земјоделска дејност и Законот за пензиско и инвалидско осигурување, што значи дека земјоделската дејност им е главен извор за остварување на приходи. Средствата за реализација на овие проекти се обезбедени преку Програмата за рурален развој. Овие 50 млади апликанти ќе реализираат инвестиции во сите региони низ државата, што значи дека во повеќето делови од државата ќе се отворат нови бизниси и нови работни места. Инвестирањето во вистинските млади земјоделци е стратешки пристап на владата и надлежните институции, сѐ со цел да се развива и модернизира секторот земјоделство. Само со вложување во младите може да влијаеме на одливот на истите и на миграцијата село-град. Преку финансиската поддршка која доделуваме со мерките 112 и 113, наменети за млади земјоделци, ги поттикнуваме младите да се вклучат во производството на земјоделски производи, а веќе се влијае и врз намалување на увозот на храна, зголемена конкурентност и квалитет. Агенцијата и во наредниот период ќе продолжи да спроведува мерки и програми кои нудат поволни услови за развој на домашниот агросектор и отварање на нови работни места. Преку програмите кои ги реализира агенцијата, обезбедуваме нови можности за успех на сите млади кои се занимаваат со земјоделство. Со помош на мерките кои ги спроведуваме, помагаме рамномерно, регионално да се развиваат сите населени места. Почитувани млади, почитувани земјоделци, ваше е да продолжите да создавате успешни бизниси, квалитетни земјоделски производи и нивни преработки, а ние ќе продолжиме да создаваме поволни услови за раст и развој на домашниот агросектор. Силно верувам дека можеме заедно да го подмладиме и зајакнеме секторот земјоделство. Ви посакувам богат род, квалитетни производи и уште многу успешни проекти. Ви благодарам.